Почитувани граѓани, дозволете ми во моје лично име и во име на Општина Охрид да ви ги честитам престојните новогодишни и божични празници, со желба за многу здраве, среќа и успех во наредната година. За нас е уште една, зад нас е уште една година која и покрај големите проблеми успешно ја поминуваме. Во време на голема економска криза успеавме да реализираме многу проекти. Успеавме да го подобриме ликот на градот, да го продолжиме развојот на Охрид и да ги направиме граѓаните позадоволни. И покрај желба тоа е и моја должност. Наша обврска и должност е и во наредната година да го продолжиме развојот на нашиот град и сите заедно да го издигнеме на рамниште на светските туристички дестинации. И покрај сите потешкоти кои ни окружуваат денес, сите успеси во Охрид ги постигнавме меѓу другото и со ваша поддршка. Вие сте основната клетка без која локалната самоуправа не би можела да функционира. Накрај, сакам уште едношка на сите граѓани да им посакам добро здравје пред се, среќа и успех и остварување на сите ваши планови во наредната година. Нека ни е среќна и успешна новата 2013 година.